Јас ти кажувам, тоа го доживеав, пошто бев во нижо музичко, а бев ничие дете. Што е многу добро. Не е добро. Најдобро. Немаш одма, значи, Утре третман. Никој нема да ти пререче Не, ништо, ама професорите затоа што ти ги сама си доделуваат. успеала. Да, професорите што ти ги доделуваат, бекграундот, како те третираат, не е исто. Јас многу не почитувам плейбек, затоа што сум пејачка која што пее, а не е пејачка која што шета фустани или пејачка која што бара да се омажи богато. Значи, нели, различни категории има на пејачки. Јас сум како, нели, зема микрофони, И растура. Грла пушта, да. Избегнувам плейбек, на пример, во некои емисии кога ми викале плейбек, поише ќе им речам, па пушти спот. Нели, имам спотови, сум ги снимала, пушти попуни минутажа. Не верувам. Еднаш, два пати максимум да сум пела нешто на плейбек. А тоа кога може бев те натера. Ослабена на протегал, па не, нешто. Добро. Нема врска. Сакам да ти кажам, гле, и реално луѓето кои мене ме викаат да пеам, ме викаат заради пеењето. Не ме Така. викаат заради другите фактори.